Здраво, здраво. Лека полека стасавме и до лекција број 40 од овој наш серијал Учиме германски со Левел, или 14-то видео, откако започнав со лекции посветени на книгата Шрите. Стасавме до четврта лекција или четврта тема од оваа книга, која што е посветена на стан, на дом, на куќа и на оние предмети кои што се наоѓаат во неа. И започнуваме. Die Wohnung е стан или живеалиште, место каде што живееме. Das Haus, куќа. Дом на германски е das Heim. Дом, das Heim. Соба, das Zimmer. Кујна, die Küche. Кујна. Das Wohnzimmer, дневна соба или соба за живеење, соба во која што живееме. Wohnen на германски е живее. Das Wohnzimmer. Спална соба, das Schlafzimmer. И тука го имаме повторно зборот Zimmer или соба, и Schlafzimmer, schlafen, што значи спие, Schlafzimmer, соба за спиење или спална соба. Essen е јаде и од тука имаме das Esszimmer или соба за јадење, трпезарија. Купатило на германски е das Badezimmer. Das Badezimmer. Купатило. Продолжуваме понатаму. Der Flur. Ходник. Der Flur. Скали или степеници. Die Treppe. Die Treppe. Меѓутоа, имаме уште еден збор за слуба или за скала. Die Leiter. Die Leiter. Прозор на германски е das Fenster. Das Fenster. Прозор. Врата. Die Tür. Врата. Ѕид, die Wand. Ѕид, die Wand. Der Keller, подрум. Der Keller. Продолжуваме понатаму. Das Möbel, мебел, das Möbel. Плакар е der Schrank. Плакар, der Schrank. Софа или двосет, како и да е, оние каучи кои што не се пуштаат се das Sofa. Кревет, das Bett. Маса, der Tisch. Der Tisch. Маса. Столче, der Stuhl. Столче, der Stuhl. Миелник, die Spüle. Миелник, die Spüle. Продолжуваме со неколку електрични апарати. Das Elektrogerät. Das Elektrogerät. Електрични апарати. И тука имаме шпорет. Elektroherd. Или може да биде само за шпорет, да се употреби како der Herd. Шпорет. Der Kühlschrank. Der Kühlschrank. Фрижидер. Еве повторно, ако забележите комбинација од Kühl и од Schrank, што беше плакар Schrank. Kühlschrank, фрижидер. Der Fernseher, телевизор, der Fernseher. Die Waschmaschine, машина за перење алишта. Die Waschmaschine. Понатаму имаме die Dusche, туш. Die Dusche. Die Badewanne, када. Die Badewanne. Das Waschbecken, лавабо. Das Waschbecken. Das Geschirr, садови. Das Geschirr. Иако ги имавме и во една друга лекција, овие зборови сепак ќе ги повториме. Der Löffel, лажица. Der Löffel. Ги повторувам бидејќи, што велат, повторувањето е мајка на знаењето и од причина што можеби сите не сте ги гледале старите лекции, може некој подоцна започнал да не следи, така да уште еднаш ќе ги повториме овие. Der Löffel, лажица, die Gabel, вилушка, die Gabel, das Messer, нож, das Messer, der Topf, тенџере, der Topf, die Pfanne, тавче, die Pfanne, das Glas, чаша, das Glas. И тоа беа зборовите опфатени во ова видео посветено на четвртата лекција или четвртата тема од книгата Schritte. Се надевам дека зборовите ви користат, дека постепено го совладувате ова A1.1 ниво од книгата Schritte. Како што реков, ова е лекција број 40 или видео број 40, откако започнав со правење на овие видеа Учиме германски со Левел. Ви благодарам многу за поддршката, благодарам што го следите каналот на Левел Центар, доколку не го следите, зачленете се, направете subscribe и добивајте ги новите видеа. Ви посакувам се најдобро. Tschüss!